Aspetta, c'è un pochino. Go.
Jumping in it. Браво! Ја сврте ногата се, супер! Ајде, ајде! Не мора да ја дигаш! Браво! Мало по мало! Супер! Одржи се ја право мало! Идемо овде се унутра! Расширил много ногите. Свърти и с.
состои ги ногите. Така. Немај да држиш плуг, иди право, кој ќе сврти само иди право со ските, одмарај. Ајде, сврти сега, иди право. Право, иди право, не кочи. Одлично. Супер, врти. Право иди со ските, сврти. Сега право иди, право, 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 ај сврти. Супер, ајде сврти. Сврти. Браво. Супер. Деш кај ќе се залеташ, ќе полесно да вртиш? Верна си или добра си? Ајде. Сврти и остеги скијата ти да право. После тоа па сврти. Немој плуг да ја држиш цело време. Е, така. Иди право, право иди си. Одмори ги ногите, сврти. Сеја одмора ги ногите, иди право. Сеја па сврти си. Ајде право скијата, стеги право. Сврти. Право. Ајде право. Да, ама уго. Ма треба да биде спремна увек да свртиш. Да. Зашто кој идеш по бргу, мора да свртиш у моментот, нема чекање. Нема можем, не можем, мора. Затоа ја ти викам така, сврти, сврти. Да бидеш спремна да свртиш било кога. Ма гледаш кој идеш по бргу, си повртиш? Нема се плаши, само иди право и сврти. Сега иди си право, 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 право. Ајде сврти. Аха. Скијате со стајани треба. И ивицата горна, која ќе свртиш, треба на ивица горна скијата да ти биде, не на долната. Горна ивица, двете скија. Ајде, право, право, иди право. Ајде, врти. Право, пусти ги скијата право. Врти. Право, пусти ги скијата. Врти, супер. Ставај ги ногите. Дека и вчера скијавме и денес, дека не се подаваме, че се подаваме.
си много уморен. Нормално е. Затоа помалку иди плуг, сврти и иди право се спиеш. Да видим дали е изтапкана. Да е, даваме. Овде ќе ти биде порамно и поубаво за вртење. Кондиција супер, мислим кондиција. Услови на снегов, знаеш како е? За учење ова е прва лига. Право, овде треба да се кураш кошто, само право. Тоа стоја. Нема исто да кочиш плот, право. Ајде, ајде, ајде. Право, исто е. Не кочи, не кочи.
се бирај се ти. Во врне. Се оде пуштај се не клочи. Ovo je isto da stolica od včera. Ovo je na postavu.